Господјо Гавриловска, зарем вас не ви е познат ноторниот факт дека давање лажен исказ на надзорна разбрава е основ за поведување на постапка кон вас како носител на функција? Дали сте свесни дека, читајќи лесно од рака в бројки, вие денес дадовте лажен исказ на оваа надзорна разбрава околу капацитетот на притворските оделенија широм затворите во Македонија? Во рака го држам октомврискиот извештај 2013 на Хелсиншки комитет на тема пренатрупаност во притворските оделенија на затворите широм државата, каде што велат дека побарале од управата за извршување на санкции, т.е. од вас, податоци колкав е капацитетот на притворските оделенија и колку е бројот на притвореници. Еве ја состојбата 31. октомври 2013. Сосема различна од она што вие го рецитиравте во вашиот исказ. Затвор Скопје капацитет 290, а на 31. октомври 378 притвореници. Затвор Битола 11 места за притвор, 30 притвореници. Затвор Прилеп 17 места, а на 31. октомври 29 во притвор. Затвор Тетово само 11 сте пријавиле, а денес кажувате дека 28. Што кажувате? Слободни кревети или колку луѓе спијат по земја? Знаете колка е според Хелсиншки процентот на пренатрупаност во затворот во Битола? 270%. Во Тетово 245%. Во Прилеп 170%. Нечовечки, деградирачки услови на тортура. Европска комисија овој извештај говори за класична тортура на ваш вработен во Идризово, за кој е суспендиран. Вршил тортура врз лице кое било во притвор, а не во затвор. Немојте да ми читате кои се вашите надлежности. Лично за мене вие сте еден обичен директор во режим. Какви се условите во затворите? Само вака ќе ми дозволите прашањето. Секс скандали, тепачки, бегства, безодговорност. Командири принудувале затворенички на секс през 24. Да ве прашам, моето прашање едно единствено глас. Бевте директор на Агенцијата за управување на санкции на предлог на НСДП во првата влада на Груевски од 2006. Бевте разрешена септември 2008. Под предпоставка лична, дека ги сменивте партиските бои, 2008 Груевски ве враќа на ова место, на кое сте и ден денес. Моето прашање е, дали е вистина дека причина за вашата смена било обвинението дека токму ради ова пренатрупеност сте наплаќале суми за прераспоредување на затвореници и притвореници? Едно се договараме, друго правите. Но истина морам да ве во Република Македонија. Без лични навреди, зачувајте го дигнитетот. Прво ваш кога поставувате прашања кои што навредуваат, затоа што навредливите прашања прво ве навредуваат, кој навредуваат тој што ги поставува. Значи, мојата формулација да не дозволувам да ми изместувате. Моето прашање беше дали се точни наводите. Конечно, НСДП беше органот што ја делегираше господјата во 2006-та на место на тогашната агенција, сега управа за извршување на санкции. Немав намера да излечам лични навреди, имам намера пред јавноста да излезе вистината. Благодарам. Благодарам јас. Поверете, господја Гавриловска, да одговорите на прашањето. Господјо пратеник Бендевска, ве молам за ова прашање да го поставите до обвинителот. Господинот Врлевски беше тука. Можевте да и започнете иницијатива, и се уште можете, околу вашето прашање. Инаку, дозволете ми малце по-конкретно. Очигледно не разликувате капацитет од број на состојба на одреден датум. Значи, јас ќе ви прочитам бројната состојба на 11.12.2013 во притворските оделенија во Република Македонија. Значи, во моментот во затворот Скопје има 376 притворени лица. Јас во мојот исказ недвосмислено кажам дека
Евидентна е препълнетоста на ова притворско отделение. Защо, впрочем, и Народниот правобранител предходно сведочеше, но за тоа сведочат и други документи. Меѓутоа, битно исто така, да ве подсетам, може би сте слушнале, може би не, пред десетина дена во Скопје се одржа состанокот со подкомитетот на Европската унија за правда и безбедност и човекови права, каде што недвосмислено беше поздравена активноста на управата и сите активности бројни кои што ги превземаме со цел да ги подобриме состојбите кои што евидентно се детектирани и во рамките на акцијските планови кои што се создадени за да ги реализираат стратешките планови, ние превземаме активности. А тоа е, како што кажав, оваа состојба многу брзо ќе се промени, бидејќи втората половина на 2014 година веќе ќе започне градбата на нов објект, нов комплекс во рамките на затворот Скопје, со кој ќе се создадат можности за 600 притворени лица во рамките на оваа установа. Овие објекти нови ќе одговараат во целост на европските затворски правила, односно стандардите кои што во оваа област се пропишени, и ќе овозможат целосно причитување на правата на лицата лишени од слобода по однос на решение на надлежниот суд. Исто така, морам да ви прочитам и дел од извештајот на Националниот превентивен механизам, кој при својата последна посета во текот 30.11.2013 вели, при оваа посета на затворот Скопје, Националниот превентивен механизам утврди преполнетост на притворскиот дел, каде се сместени 378 притворени лица, а самиот капацитет, објект располага со капацитет од 310 кревети. Во моментот на посетата во притвор имаше 40 групи, што самото по себе го отежнува нормалното функционирање, особено во делот на остварувањето на правото на прошетка што законски изнесува 2 часа. Исто така, ако ми дозволите, председателе, само на кратко. Исто така, Националниот превентивен механизам во овој извештај констатира: организацијата на здравствената грижа во притворот и затворот Скопје се спроведува на начин што се вработени 2 лекари и 2 медицински сестри кои работат сменски, така да е обезбедена континуирана здравствена заштита. Лицата се прегледуваат во амбуланта која има добиено дозвола за работа. Амбулантата ги исполнува сите услови во делот на извршување дејност за здравствена заштита. Хигиенско-санитетски услови се на високо ниво. Амбулантата е опремена со медикаментозна терапија. Се прават 30 до 70 прегледи дневно. Ви благодарам.